Хрватска ги врати крставиците, Франција, Грузија, тоа се испитуваше и босанското млеко. Ваков беше епилогот од пред неколку месеци во прехранбениот процес во државава. Каква храна извезуваме, а каква увезуваме? Треба ли граѓаните да бидат сигурни во безбедноста на храната е прашањето кое се утвоја, која долго време ја загрижува јавноста. Одговор на истото даваат надлежните, кои велат дека граѓаните може да бидат спокојни за тоа што храната во земјава е безбедна. А тие пак со поделени мислења. Некои сметаат дека подминатите афери се исценирани намерно, други пак не веруваат во безбедноста на храната што ја купуваат. Па не би рекол баш. Не се безбедни, стават им ѓубре, секакво вештачко ѓубре, не ги држат на природно ѓубре како од стока што е не чуват многу и се е отровно што јадеме. Мислам дека не можеме се одбраниме од здрава храна, бидејќи ако земеш овошјето колку пати го прскат за да го донесат на пазарот, немаме сигурност во тоа, али поднебието може да наложува да се прска. Безбедноста на храната моментално е еден од најголемите предизвици за потрошувачите, произведувачите и дистрибутерите во прехранбената индустрија. Последните случаи со токсичните овошки и зеленчуци кои беа наменети за извоз го отворија прашањето како и колку се вршат контролите на препаратите за прскање на земјоделските производи. Пред неполн месец од Агенцијата за храна и ветеринарство информираа за тоа дека и покрив введениот ХАСАП систем за екнувањето на мерките и засилената инспекција, од година в година се поголем е бројот на граѓани кои го користат бесплатниот телефонски број за пријавување на лошите искуства со храната. Според нивните податоци, досега изречени се 70 решенија, спроведени се околу 200 едукации, поднесени се 8 прекршочни пријави. При сите овие акции се уништени над десетина тони храна.